Наместо замрзнати цени на основните прехранбени производи од 1 март ограничени трговски маржи, владата посегна по профитите на трговците. Го прифати предлогот на Министерството за економија. Со ваквата мерка тврдат нема да имаме мартовско покачување на цените на производите. Највисоката трговска маржа ќе биде 5% во трговијата на големо, односно до 10% на продажната цена во трговијата на мало. Оваа мерка освен што ќе важи за истите прехранбени производи за кои важеше мерката за замрзнување на цените во малопродажбата, листата сега се дополнува со овошје, зеленчук, сол, шеќер, пченица и суровото сончогледово масло. 13 на се производи, а финални производи негде се 10 производи да има намалување, а ние, значи, согласно методологијата и новата одлука, проверките ќе се направат со минусирање на дополнителните давачки кои ги барат трговците на мало, а секако дека и со минусирање на постоечките профити кои просечни се 20%, освен дополнителните кои се некаде 30%. Наспроти, надлежните економистите предупредуваат од 1 март не очекува нов ценовен бран. Замрзнувањата ги памтиме, јас кога сум бил, никогаш не давале резултат. Уште едно покачување на цените на храната, поврзано со овие 6,23% што беше во јануари, може да предизвика уште потрајна инфлација. Инфлацијата ќе продолжи во текот најмалку на оваа година и наредната година да биде повисока од таа во рамките на еврозоната, и тогаш веќе, тогаш доаѓа до, како да кажам, веќе се доведува во прашање она монетарна политика. Владината одлука ќе важи до 31 мај, а доколку трговците не ја почитуваат, ќе следуваат и казни. Согласно член 30 од Законот за трговија, предвидени се глоба во износ од 800 000 евра во денарска противредност за микротрговец, од 1600 до 2000 евра за мал трговец, од 3000 до 6000 евра за среден трговец и од 7000 до 10000 евра во денарска противредност за голем трговец. Во меѓувреме, ресорното министерство е во фаза на подготовка и на закон за нефер трговски практики во синџирот за снабдување со храна, кој според најавите треба да биде готов до крајот на март и да биде пуштен во собраниска процедура.